Нов случај на индискиот сој на коронавирусот е откриен кај Велешанец, што се вратил од Англија, а два во приватна лабораторија. Присуството на оваа позаразна варијанта на вирусот засега не ги вознемирува здравствените власти. Состојбата се следи, но мерки не се планирани, вели министерот Филипче. Деталите од Сања Трајковска Ставров. Нови два случаи на делта варијантата се потврдени во приватната лабораторија при клиниката Жан Митрев, соопштија попладнево од таму. Со нив, официјално, досега се регистрирани 6 случаи на индискиот сој во Македонија. Утрово делта сојот беше потврден и кај 43-годишен пациент од Велес кој пред две недели се вратил од Англија. Тој има лесна клиничка слика и е хоспитализиран во Велешката болница. Според министерот за здравство Венко Филипче, за уште четворица пациенти кои биле суспектни на индиската варијанта, дополнително се чекаат резултати. Еден од нив е во потешка состојба и е приклучен на респиратор во болница во Скопје. Секогаш што скринингот ќе покаже дека не е британската варијанта, се прави секвенционирање за да се потврди евентуалното присуство на индискиот сој и тоа сега се прави за овие 4 случаи. Генерално и покрај тоа што еве се регистрираат во овој момент, нема притисок во болниците, нема ни прегледи. Од денеска во болницата во Битола не се лекува ниту еден пациент, последниот пациент е испишан. Во болницата во Охрид е останат само еден пациент. Значи не гледаме притисок во болниците. Ја пратиме ситуацијата. Откако во јавноста се отвори прашањето за евентуално воспоставување на нови мерки за оние кои доаѓаат од земји каде делта варијантата е широко распространета, Филипче најави дека Комисијата за заразни болести деновиве повторно ќе се состане, пошто ќе заземат став за ова прашање. Мора да бидеме внимателни кога ги носиме мерките за да вистински служат и да штитат таму кај што треба. Во повеќе од 100 земји веќе е регистриран овој сој. Треба да имаме еден поорганизиран пристап. Јас ке разговарам денес и утре со колегите министри од земјите во регионот, Србија, Албанија, Косово, во рамките на онаа комуникација што отворивме во делот на Берлинскиот процес, за да видиме, да завземе заеднички ставови. Мислам дека е тоа многу важно. Во последното денонуќие се забележува благ пораст на нови случаи на коронавирусот. Регистрирани се 16, од кои 4 во Титово, во Скопје и Струмица по 3, а во Куманово 2 нови случаи. Регистрирани се и 4 оздравени пациенти, а нема починати. Согласно последниот извештај, бројот на активни случаи изнесува 142. Без мерки ги исполнуваме сите услови за експресно да се прошири индискиот сој кај нас, вели за Канал 5 професор доктор Никола Пановски. Сепак, според него, надеж дава предпоставката за природен имунитет, што скапо го плативме со предходните бранови. Со сегашната политика, сите услови да се расшири експлозивно делта сојот се исполнети. А тоа е отворени граници, без контрола, очекување да нашите иселеници дојдат пред се тие. Зошто зборам иселеници? Бидејќи доаѓаат од земји кај што, да речеме, Соединетите Американски држави, кај што е па и Велика Британија, кај што е проширен сојот. Понатаму следно, дел од нив доаѓаат на свадби. Овозможени се свадби во затворен простор, значи голема група на луѓе, кај што овој сој брзо се шири. Така да може да се случи, ако не се смени нешто, ако не се донесат рестриктивни мерки, да не бидат поединечни случаи, туку да бидат по повеќе десетици случаи на повеќе места во државата, кај што ќе биде доцна да се спречи ширењето. Единствена надеж останува дека ние имаме имунитет и против делта сојот, бидејќи очигледно дека имаме имунитет против оригиналниот сој и против алфа сојот, бидејќи еве покрај сите лабавувања не се зголеми бројот на случаи. Се разбира тука влија и топлото време, меѓутоа ако почне сега да се шири во август, ќе букне кога ќе залади како што беше лак. Колку манифестира потешка клиничка слика индискиот за разлика од британскиот сој? А нешто што е докажано и потврдено е дека се шири 75% повеќе од оригиналниот сој или 50% повеќе од британскиот, кој па 50% повеќе се ширеше од првиот од оригиналниот сој, така да негде
Тројца луѓе, ако нема вакцина, ако нема природен имунитет, што сега секаде го има до некој степен, кога не би имало, па би било као лани ова време, да речеме, ширењето би било многу побрзо, бидејќи еден човек би заразил 2,5 до тројца луѓе во просек. Втора работа во клиничката слика е различна, меѓутоа, дали е посмртоносен, секако би бил посмртоносен, ако е исто па вирулентен, бидејќи има поголем број на заразени. Меѓутоа, не може да се направи проценка, значи, во клиничка слика тоа што има течење од носа, што личи на настинка, што повеќе младите оболуваат, меѓутоа тоа е баш заради тоа што не се вакцинирани. COVID-пандемијата ке создаде нови епидемии, алармираат лекарите. Ова особено важи за канцерот. Се јавуваат и кај млади пациенти. Со завршни зборови на одбраната финишира судењето за случајот наречен Организатори на 27 април. Својата верзија на настаните ја даде и лично екс-председателот на собранието, сега обвинет Трајко Велјановски. Рочиштето го следеше Михајло Видимлиски. Тврдејќи дека немал никаква комуникација со обвинетите на 27 април 2017-та и повикувајќи се на сведочењето на премиерот Зоран Заев, екс-собранискиот спикер Трајко Велјановски, вели дека немал никакво учество во организацијата на собраниските инциденти. Во своите завршни зборови пред судот, Велјановски изрази жалење за повредените колеги пратеници. Ниту сум знаел, ама ниту сум изгодил, туку јас цело време, без посвета, да завршим конститутивната седница. Со ништо, ама баш со ништо, ниту докажа, а ниту понуди докажа. За тој некаков си по нив измислен план, во кој јас му учествувам. А тоа е затоа што нема план. Нема план и нема моје учество во тој наводен план. Адвокатите очекуваат при конечната одлука судо да го има предвид токму сведочењето на премиерот Заев, кој прстот за организацијата на упадот го впери во бегалецот Никола Груевски. Ако имаме премиер кој што сведочеше овде од таа позиција после 4 години на таа функција, со пристап до сите безбедносни информации, со пристап до сите можни информации од тој аспект, јасно е дека неговото сведочење и тврдење дека господинот Трајко, Миле и Спиро не се организатори на овој настан. Судењето на обвинетите за организирање на крвавиот четврток е на самиот финиш, откако предходно обвинителката Вилма Русковска го даде завршниот збор, при што го измени обвинението околу действијата на дел од обвинетите. Денеска нивните адвокати побараа процесот да се врати во дополнение на доказна постапка, но судијата Илија Трпков одби со образложение дека нема измена во правната квалификација на делата кои им се ставаат на товар. Обвинети во овој предмет се и поранешните министри за транспорт и врски за образование, Милејана Киевски и Спиро Ристоски, како и поранешниот директор на УБК Владимир Атанасовски. Пратениците на ПМРО ДПМН и денеска ги продолжија консултациите со парламентарните партии за нивниот предлог за резолуцијата околу црвените линии во спорот со Бугарија. Но за разлика од македонските партии, партиите на албанците се повоздржани. Деталите од Јана Јосифовска. Иако СДСМ најавија дека ќе ја прифатат резолуцијата на ВМРО-ДПМН за Бугарија, таква каква што е, за нивниот коалициски партнер ДУИ не е прифатлива во сегашната форма. ДУИ смета дека националниот идентитет и јазик не се предмет за дискусија и партиско пазарење. На денешната средба со пратениците од ВМРО-ДПМН, интегративците укажале дека потребна е преформулација и осогласување на текстот на резолуцијата, без да конкретизираат што за нив е спорно. Оцениме дека е потребно усогласување на текстот на резолуцијата помеѓу сите парламентарни политички партии и да се осигуриме дека тоа не му наштетува на нашето чекорење кон Европската Унија. Можеме да дојдеме и по добри формулации. Алијанса за албанците и Алтернатива дополнително ќе се произнесат за резолуцијата, откако за неа ќе дискутираат партиските тела. Од Алијанса за албанците бараат владеачките СДСМ и ДУИ да го усогласат ставот за резолуцијата.
Кој е проблемот? Значи, ние имавме да можеме да го слушаме и ставот на министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој што рече дека оваа резолуција му штети на меѓународните тенденции на Република Македонија. Меѓутоа исто така имавме изјава и на координаторот на предничка група на СДСМ господин Костадинов, кој вели дека ова резолуција е добра. Сега нормално логично би било дека и од партиите на власт да има еден заеднички став. Освен со Алијанса, Алтернатива и ДУИ, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во потрага по консензус за нацрт резолуцијата за дефинирање на македонските црвени линии во спорот со Бугарија, денеска се сретнаа и со Левица и Беса. Координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Мицевски вели добро е што има расположение за разговор. Ке чекаат повратни одговори по партиските консултации за усогласување на текстот. Го побара како барање ДУИ на самата средба, да видиме што е тоа што би можело да биде текст на подобрување. Морам да спомнам дека не разговаравме со Социјалдемократскиот сојуз, затоа што вчера се изјаснија дека го прифаќа текстот каков што е. Очекуваме да видиме што е тоа што ќе опратат другите пратенички групи, односно партии, како текст за подобрување на самата резолуција. Средба меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ за резолуцијата допрва ќе се договара. Словенечкиот премиер Јанес Јанша утринава ги презентираше приоритетите на председателството на неговата земја со ЕУ, меѓу кое и Западен Балкан. А председателката на Европската комисија се надева дека за овие 6 месеци ќе бидат отворени преговорите со Македонија и Албанија. Деталите ги има Гоце Герасимовски. Воздржани без високи очекувања во однос на Македонија и Албанија, председавачот со Европскиот совет Јанес Јанша и пред Европскиот парламент повтори дека проширувањето на Западен Балкан е меѓу приоритетите на Љубљана. Но словенечкиот премиер признава дека се работи за политичка одлука, дека процесот не се поместил 15 години и оти не ги разбира противниците на проширувањето. Сепак остава надеж за исчекор на есен на самитот ЕУ Западен Балкан кој ќе се одржи во Љубљана. Во Европи обстаја дилема о тема али е ширител стратешка ствар али не. Че ширител шеста точка на дневнем реду, потем до неја не придамо во смислу ресне расправе. Ќе бомо то дали во приоритето, потем бомо тука делали кораке напред, Северна Македонија, Албанија. И е можно наредит до наследнега врха в октобру, че се бомо си осредоточили на то. Комисија тука зло помага. Опозарија на тоа, ампак на концу е тоа политично одлучител. Македонско-бугарскиот спор не беше споменат во 40-минутното обраќање на Јанша, ниту во говорот на шефицата на Европската комисија фон дер Лајен, која сепак символично порача дека Унијата не смее да заборави, дека им дала јасна перспектива на Скопје и Тирана. И жеспер ка век ла президент Словен, ну порон динамизе ле процесус датезион де Албани и де ла Маседонија ду Нор. C'est dans notre propre intérêt. Et c'est une question de crédibilité. Parce que pour l'Europe, une promesse donnée doit être une promesse tenue. Првиот тест словенечкото председателство ќе го има задутре во Софија, каде македонско-бугарското прашање, како што најави бугарскиот председател Радев, ќе се најде пред него и словенечкиот колега Пахор на самитот Три Мориња. Бугарскиот премиер Јанев во однос на спорот денеска оценил дека Брисел зазема страна во корист на Македонија. На средбата со словенечкиот амбасадор Анджеј Франгес, Јанев се пожалил дека европските партнери го толерирале Скопје, а неосновано ја обвинувале Софија. Продолжувањето на разговорите со Бугарија се очекува по изборите таму закажани за внедела. Во финалето од кампањата, темата Македонија се врати во фокусот. Собарање на група интелектуалци и сите партии да се обврзат дека нема да попуштат. Јован Јорговски. Бугарските социјалисти станаа втората партија по коалицијата Обединети патриоти која се приклучи на така наречената декларација за заштита на бугарската позиција кон Македонија. Со документот изготвен од 7 професори се бара политичките партии кои учествуваат на изборите во Бугарија да потврдат дека нема да одстапат од своите позиции за земјава без разлика на изборниот резултат.
Еден од креаторите на документот, професорот Пламен Павлов, тврди дека намерите им биле добронамерни. Тази декларација следва същия добронамерен тон към нашата едноутробна държава Република Северна Македония и от нейна страна, от страна на нейния политически елит най-вече се изисква да се спазва договора, да се работи в неговия дух, за да можем да приемем в Европейския съюз една цивилизована, нормална европейска държава. Во меѓувреме, според последните анкети кај нашиот источен сосед, не се очекуваат никакви големи поместувања по изборите кои треба да се одржат во недела. Бројките покажуваат изедначена трка на ГЕРБ, Има таков народ и социјалистите на Корнелија Нинова. Најверојатниот исход од това нешто е партија, коалиција, така ли, управление на малцинството. В тој смисъл, една конфигурација околу Има такъв народ, Слави Трифонов, Мая Манолова и Христо Иванов, нали, предлагат правителство на мнозинството с скритата оферта, ако искате ни подкрепете, ама няма правим с вас коалиция. Темата за односите со Македонија и европската перспектива на земјава беше дел од бугарското предизборие во април, иако со помал интензитет, сепак не исчезна ниту пред новите избори кои треба да се одржат во недела. Изминатиот период немаше никакви промени во бугарската позиција за земјава, која се потврди и со повтореното вето за Македонија на Европскиот совет минатиот месец. До крајот на месецот треба да почнат преговорите со Бехтел и Енка за изградба на автопати. За прв пат по принципот клуч на рака. За законското решение поддршка даде и ВМРО, ДПМН, но против е Левица, која се сомнева дека е можна корупција. Катерина Капковска. Веднаш штом законот стапи на сила, ќе почнат преговорите со Бехтел и Енка за изградба на трите автопатски делници на коридорите 8 и 10, најавува вице-премиерот Артан Груби, кој е и подписник на меморандумот со Американско-турската градежна компанија. Кога ќе почне да се гради и колку би ја чинело државата, детали се уште нема. Груби за Канал 5 вели дека тоа допрва ќе се договара, но идејата со ваквото законско решение во земјава да се изградат квалитетни автопати во брзи рокови. Очекуваме некаде на средината на месец јули да биде конечно усвоено собранието, пошто собранието ќе обврза со тоа законско решение владата да подготви и избере експертска група, како и меѓународна консултантска куќа со која што ќе настапи на преговори со конзорциумот Бехтелек. Оваа влада, оваа парламентарна мнозинство, оваа владина коалиција сака да изгради патишта на кое што ќе вози, на кое што ќе возиме сите заедно, квалитативни патишта, брзо изградени, а не да чекаме кога ќе истече возачката дозвола, па тогаш да ги добиеме. Сакам да возам сега, а не кога ќе имам 80 години. Законот вчера доби амин и од власти од опозицијата, но против денеска се огласија од Левица. Обвинуваат дека станува збор за скандалозен проект, што според нив го докажува делот каде е предвидено, дека домашното законодавство делумно или целосно нема да важи за фирмата. Груби ги отфрла обвинувањата и уверува дека целиот проект ќе биде транспарентен. Би ги замолил дотичните да не ги превземат улогите и на Уставен суд, и на Врховен суд, и на пратеник, и на министер, и на секоја било друга функција, коментирајќи се живо што се случува во државата. На најтранспарентен начин се усвојува законот во собранието. Не се работи воопшто за коруптивен проект, туку напротив, се работи за проект кој што сакаме да го реализираме квалитетно и брзо, а не да чекаме минимум 8 години како што чекаме за кинескиот автопат Кичево-Охрид. Она што е познато според предлог законот е дека на градежната компанија ќе се дадат низ за овластувања. Таа ќе менаджирано и ќе ги гради коридорите. Ќе работат домашни и странски фирми и работници, кои можат да се ангажираат во просек до 60 часа неделно во текот на годината, за што остро реагираа синдикатите и бараат овој член да биде избришан. Противпожарната единица Берово и подружниците на национални шуми во Берово и Пехчево за справување со шумски пожари добија швајцарска донација. Станува збор за 4 нови противпожарни возила, опрема за пожарникари, дрон, како и обуки за пожарникари за управување со дрон. Вице-премиерот Лјупчо Николовски, кој присуствуваше на предавањето на донацијата, рече дека таа е особено важна за Малешевскиот регион. Шумите во нашата земја, особено во
овој регион исто така се подложни на пожари, особено во текот на летото, и затоа е важно да имаме навремено мониторирање, превенирање и постапување во случај на критични настани кои што ги имаме. Не смееме да дозволиме познатиот Малишевски шумски венец да биде загрозен, ниту пак да биде загрозена безбедноста на граѓаните од овој регион. СДСМ го заврши процесот на самокандидирање за градоначалници. Се пријавиле над 500, меѓу кои речи си сите актуелни. Процесот на избор тече и во ВМРО ДПМН преку анкети на кои се проверуваат потенцијалните кандидати. Јулијана Николовска. Речи си сите од актуелните градоначалници со амбиција и за нов мандат, особено оние од редовите на владеачката СДСМ. Битола, Прилеп, Куманово, Скопските Бутел, Аеродром, Кисела вода, Ѓорче Петров, а известна и кандидатурата на Петре Шилегов за втор мандат како градски татко во Скопје. Но желба за градоначалничката функција имаат и низа други партиски функционери. Последен е председателот на Обштинската организација на Центар Горан Герасимовски, која атакува на позицијата на актуелниот градоначалник Саша Богдановиќ. Сепак, од партијата велат селекцијата допрева ќе следи, а првите 20 кандидати ќе бидат објавени за една недела. Имаме преку 550 кандидати за градоначалници и 5000 кандидати за советници, што самото говори за фактот дека СДСМ е апсолутен победник и фаворит на локалните избори. Секако самиот процес ќе биде многу е јасно и транспарентно. И во редовите на опозицијската партија неизвестност дали некои од актуелните градоначалници ќе одат на избори со поддршка од партиското раководство, како во случајот со градоначалниците на Квадарци и Линден, Митко Јанчев и Жика Стојановски, кои во повеќе наврати се најдоа на различни страни со врвот на партијата. Од ВМРО ДПМН објавата на дел од своите фаворити ги најавува за 10 дена. ВМРО ДПМН во изминатиот период, а и во следниот, прави анализи, квантитативни и квалитативни анализи на кандидатите, потенцијалните кандидати за градоначалници. Крајниот збор можам да кажам дека ќе го имаат членството и граѓаните, дека ќе избереме чесни, посветени, работливи кандидати за градоначалници кои што ќе стават крај на оваа стагнација која што се случува веќе 4 години. Анкетите и внатрепартиските консултации се уште траат и во Мала Речица, но неофицијално. Голема е веројатноста дека и дел од актуелните градоначалници ќе трчаат за втор мандат. Меѓу нив, Теута Арифи за Тетово, Висарганију за Чаир, Рамис Мерко за Струга, Блерин Беджети за Сарај. Иако разговорите меѓу Заев и Ахмети за меѓусебна подршка во октомври се уште течат, за интегративците нема дилеми дека ќе го подржат Шилегов за втор мандат. Имотот на поранешниот генерален секретар на владата Драги Рашковски е замрзнат со одлука на кривичниот суд, а по барање на обвинителството. Оттаму појаснуваат дека е замрзнат и имотот на двете малолетни деца на Рашковски. Привремените мерки за обезбедување на имотно-правното барање ќе траат најдолго до правосилно завршување на кривичната постапка или до поинаква одлука на судот, информираат од обвинителството. Оттаму додаваат дека во исто време претходни изречените мерки за обезбедување на осумничените се продолжени за нови 30 дена. Односно, ова значи дека Рашковски и натаму останува во домашен притвор. Случајот траекторија за кинеските кредити по 3 години судење ќе се врати на почеток. Причината е разрешувањето на судијата Горан Бошевски од засега непознати причини. Крајот не се гледа на уште неколку случаи на СЈ. Тема на Андријана Лазов. Траекторија тали реден шпански скали. Ке почнат од нула сите судски предмети каде е обвинет поранешниот премиер Никола Груевски. Разрешувањето и суспендирањето на судијата Горан Бошевски ги враќа на почеток судењата за кинеските автопати за незаконското финансирање на ВМРО ДПМН, во кој Груевски е прво обвинет. Судијата е разрешен за нестручно и несовесно работење во друг предмет, кој не е поврзан со екс-премиерот, но ја отвори дилемата: зошто се повторува праксата за одолговлекување на предметите од нешното СЈ, што резултира со нови долги процедури, кои може да траат со години. Ако раководството на судот го дозволило одолговлекувањето, а имало начин тоа да го реши поинаку, тоа значи дека може би постои некој договор на ниво на политика и суд да прават вака. Значи, во конкретниот случај, не е само судијата субјект кој може само тој лично да ги одолговлекува судењата. Ако има договор, тогаш тоа на повисоко ниво. Ранг суд, повисок орган, политика и така натаму.
Во 2023 година предметот траекторија формално застарува, а според новинарот Димовски во вакви случај судот однапред треба да има план Б. Најдоброто решение што може да го направи кривичниот суд е да ги стави како трети судии младите судии избрани од академија. Во тој суд има речиси 10 судии кои се избрани од академија кои судат прекршоци. Тие би биле идеален трет судија. Освен предметите во кои судеше Бошевски, наскоро се очекува од почеток да се вратат и судењата за Талир 2, за изградба на седиштето на опозицијската партија и Титаник за изборните злоупотреби, овој пат поради пензионирање на еден од поротниците. Од истата причина предходно нов почеток доби и предметот ТНТ за рушењето на Космос, случај кој сега исто како и останатите случаи во кои Груевски е овинет, се одвива со забавено темпо. ВМРО ДПМН реагира за одлуката на судот да го прифати вештачењето за случајот Топлик, изработено од директорот на Катастар Борис Тунџев. Велат станува збор за судир на интереси. Државната комисија за спречување корупција јасно и недвосмислено се произнесе дека има судир на интереси и дека Борис Тунџев не смее да изготвува вешти мислења поврзани со било кој предмет, бидејќи директор на Катастар има судир на интереси е спротивно на Законот за спречување корупција и судир на интереси и Законот за Катастар на недвижности. И покрај законите, Тунџев вторпат ја злоупотребува својата службена положба во случајот Топлик по нарачка на Зоран Заев, бидејќи ова вештачење би требало биде единствен доказ за да може судот да ги осуди обвинетите во овој случај. Ковид-пандемијата ќе создаде нови епидемии поради ненавременно диагностицирање на болестите. Ова особено важи за канцерот, од кој годишно умираат и до 4000 лица, а бројот секоја година расте. Тема на Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. За година и половина очекуваме зголемување на болни со рак. По пандемијата на COVID-19, кога граѓаните во помал број заминуваа на прегледи и контроли, вели доктор Александар Ѓуревски од болницата 8 септември. И во време на пандемија, бројката од 550 направени биопсии, техника која е потребна за диагностика на рак во оваа болница, е висока бројка. Кој што се јавуваат и кај млади пациенти, да речеме карциномот на дојка, не е невообичаено да се јави кај пациентка на 25 годишна возраст, но сепак треба да има наследна компонента. Она што порано се јавуваше, не се јавуваше, а сега се јавува, тоа е карцином на бели дробови кај 40 годишен пациент, карцином на панкреас кај 35 годишен пациент, карцином на дебелото црево кај 35 годишен пациент. Границите се пониски. Факт е дека тие луѓе може би имаат и некакво посериозно наследно оптеретување, но сме имале случаи кај пациенти кај кои никој во семејството немал канцер, а му се појавил на 35 годишна возраст. За доктор Ѓуревски потребна е навремена диагностика и програма во рано диагностицирање на рак. Во болницата има едукација, курс на доктори кои не се радиолози, но се подготвуваат да прават биопсии со цел да се намали редот на чекање. Повремено на некои органи, гастроентеролозите може да прават биопсии на црн дроб, може да прават биопсии на панкреас, потоа пулмолозите може да прават белодробни биопсии и така натаму. Не е важно од кој профил си, важно е нели да владееш техниката, апаратурата и сето тоа, но експертизата е битна. Биопсијата е најважен чекор во понатамошното лекување на онколошките болни. Прв пат во нашата држава да се организира ваков воркшоп. Значи, тоа е вид на тренажен процес на млади доктори, кои што се специализанти или специјалисти во некои од тие области. Поред последните статистики на Институтот за јавно здравје, во Македонија годишно умираат над 3800 луѓе од рак. Тука крајот на вестите, во продолжение само вистина на Канал 5. Пријатна вечер.